Шо е ова менда? Зашо извади го одма? Не го Те вадам. молам, извади го. Не го вадам. Дали знаеш дека не смееш свашта да лепиш над зидот според преспански договор? То со преспански договор посакако нема да важи после април и ќе клавам што сакам. А ова овде ги е воин на конј, ама е сликан од личната карта. Те молам, стани брзо, извади го ова. Што ти личам ја на брза помош? Ја брзо вика да ти. Многу смешно. Јас вака да ти кажам, вие што сте прогресивните, изонегвавте и химната, и името осменивте, и тоа е неубо. Да знаеш, оти кај да и гробот ќе му најме? Гробот? Јас знам кај е гробот, бе. Чекај бе, Рубин, аман. Шо рече? Гробот за ова изборваш? Оти, јас Ти имам знаеш- многу истражвано. Извини, ти Алшар знаеш кај е? Не знај така, Алшар. Дали, мори, ти, драга колешке, знаеш што е то лорандит? Лоратадин знам што и го пијам против антички колеги затоа што имам алергија на вас. Алергија? Слушај, ќе си земеш магарешки трн. Чај од магарешки трн ќе си направи, ама мора да е 15 сантима минимум тоа трн од магарешки, да е магарешки. Дали ти збореше со уредникот за Постаров? Зборвав. И што ти речам? Да зборам со Маја. И Маја што ти рече? Маја ништо не вели напрсена со граите и туку За Маја збори збориш? пит само вели не можи, не можи. Чекај бе, Рубин. Епа? Епа јас реков во ред компромис. Ќе извам ова слика, ќе ја клам Богоројца по антички. А таа е? Олимпија. Рубин, што чепкаш без струјата ти? Почитувани патници, врзете ги појасите и подгответе се за многуте погодности достапни со Mastercard Visa Air кредитната картичка од Комерцијална банка. Добите 600 гратис поени за добре дојде. Дополнителни бонус поени при секој купување. Бесплатно групно членство во Viz Discount клубот. Дополнителни картички за најблиските, како и уште многу други поволности. Mastercard Visa Air кредитната картичка од Комерцијална банка. Поени собирај и патување добивај. Ослободете се од стаклената амбалажа во новите зелени контејнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Може би не најголем, но концертот на Брајан Адамс на 13 ноември ќе биде сигурно најубавото музичко доживување во Македонија. Avalon Production. Ало, Тончи. Абе, ќе ги изгазите на 12 април, бе, шо зборуваш, бе? Нити реформа, нити ништо не направија. Тие Макрон ги блокирал, бе, една реформа немат ништо. Абе, победвате 100%, јас ти кажувам, 63 пратеника лапате. Мислам, ако немате толкова притворде, да се нашалиме малу. Ај, имаш и ти работа, имам и јас овде, ајде. Ќе победат, иш да не се кираш, ајде. Средно учевме со Антони историја, тројка имаше дрво. Шо имат, мајче? Плата баре. И ти шо му рече? Тоа што се договоривме, нова сезона, нов концепт. Истераме 2-3 епизоди, па ќе се исплаќаме. Убаво си му рекла. И да им кажеш тамо, кој ќе ги прават вести неко пишвет, да имат тоа една целина, почеток да имат, средина, заплет, крај. Не овде на шо личи тантара, пантара, ништо нема тоа. Толка устазинале, плата. Друго што имат? Домче и јас за плата работам. А Маја, плата на први, денес кој сме? За септември. Види, Маја, ти си ми мене десна рака. Јас без тебе ништо немам да работам. Треби тука да истегниш малу, да не прават трошоци, да не ми се мувет комуви без глава, да го гледаш кој што работе. Добро, значи кредит да дигам, окей. Да дигнам јас се од владаме барет. Ало, кај си бе замениче? 12-ти, абе ке ги газите бе, шо зборвиш ти бе?
Све ја направивте. Да ти кажам, ова стварно неправда, историјска грешка исклучи. Да, ама не се секирај бе ти, ние и ВМРО ќе го направите историјска грешка, ќе победите, ќе тераме ние у Вестиве, не се секирај, тоа се знае како е. Ај, Кире, имам луѓе овде, ќе се видим, ајде. Што преш бе, шеф? Абе, шо преш тоа тачна веќе ни испозатворят сите, бе, ти нормален ли си? Зашо бе, шо па ти за алат ја користам топсија, да? Поели ова готово ти, да знаеш. Стварно? Да, бе, да. Па за мастени биле тоа дирките, бе. Риба јадев со рацеви, ко су свирени, гледам, тонот го снема, сега работат, а? Ама ги средив со шмирглича, дирка по дирка, сега тон вадим, тон и пол. Јас и така на текстови работев поике, нема нишчото. Абе, имаш нова песна? Нон-стоп песни пати нови. Што пред ова? Молим ти, викни ми го менде тамо да дојде. Што прават они ондека? И спреми се после за аудицијава, имаме нешто. Менде, Јас се извинувам, ако е зона што окладов, таа е Божица, мајка му на... бе, доста седи овде па ти што ќе ти речев, Менде. Абе, ти Битола што е директоров што е на Широк Сокак, го познаваш ли за фестивалов? Не. Ама го познавам, оној што е Валандово што беше. Не, Валандовото народна музика е за забавна музика, а овој што е Штип. Штип, јас ке имам одено 2 пати, многу бав град е. Абе, за Макфест те прашувам. Директоро. Не. Значи никој не познаваш ти, тоа сакаш да ми кажеш сега. Ама, сакав да речам оти многу бав прилог направи за блокадата што е со Франција. Остај то за блокадата, тере за блокадата туку. Дај од овие што се некој за аудицијава, некој стручњак да ми најш. За стално да го примиме овде. Ајде, окапав на редакција, фалет репортери тука. Има еден, многу ме бенди свај. Ој, види, ајде таму. Се ќе викнам. Што правиме бе ова со песничево, кај го пушчиме некој што да правиме со. Јас ка сум многу искусен во... Менде, ам ти веќе работаш овде, човек. Да, ама дека рековте на определено, дали ќе може на неопределено. Менде, ти си стручњак бе, ти си столбот на ова редакција бе. Што зборуваш глупости? Ој овде седи, ајде до мене. А чупињак има? Добар ден. Ништо за себе да кажеш? Ама јас не реков добар ден. Менде, јас кажувам за сите поединечно се што правиме вака човекот не го прави. Сунаи? Да. Паметно. Кажи ми ти нешто со музика си имаш занимавано? Да, своевремено нешто аматерски по кафани има и професионално им два нешто мелфе. Мувок, знаеш мувок? Ќе научим. Да ми се јавиш, јас мислам ти кај тебе лежи една многу голема музичка кариера, а ова за новинарство стварно си преквалификован и да не ги зијаме се од други телевизии луѓево. Фала многу. Тоа е. Ево, си ви? Да. Батка, мислам, ние не се знаеме. Ја ве знам. Многу сте добри. А и мене кај све не ме барале, да ти кажам. И кога видов имате аудиција, ја одлучив вие да ме земете. А што би работел ти? Батка, све можем ја да работам, бе. И репортери, и новинар, све што треба. Нема место ми море. А види, пака меѓу нас да ти кажам, ја уствари новинарство не ме занима, батка. Јас сакам да глумам. И тоа сакам да глумам некоја љубовна серија. Што би глумел? Па заљубен, што да глумам? Абе не знаеш каква сцена имам, бе. Замисли вака сега, замисли, ја идам дома заљубен и љубоморен. Влагам у кујна, ја гледам жена ми готви, а јас сумням дека мисли на друг. Пази каква поента има. И ја почнам да бркам околу маса со чекан за штицли. Абе не знаеш која еротика е. А може и да се раскадрира. Нема место. Тоа е, друг пат. Мислам, да, моментално може да нема место. Јас сум сигурен дека ако со слободи ќе ме земете. Да. Мислам, фала, стварно, фала. Да. Фала. Стварно. Јас немаше преј хартија во клозет. Фала. Јас сакав да речам оти човекот кој дојде рече Сиви,
отидава папката розава му беше и да си имат потрошиле тие сиви шо биле. Леле, мен де аман. Джема, абе да не те разбудит, на? А? Не съм спил ја, не. Бе, Джема, бе. Ти преспиеш и изборите, бе, човече. А Куртуливте од пописа, не? Абе, види, јас не се разбирам во политика. Ако има нешто за култура, тогаш будиме од медитација. Што, а? Шеф, извини бе, само да те прашам малце. Што видна со аудиција? Имаме ли некој добро дете? Што ти е гајле тебе за аудицијата? Ко ќе имат некој ќе дојде, можеш сам да видиш тоа. Но ти што работеш без кратки палтоломчина? Што има врска беше, па не се гледа до тука су, шо? Ајде, оди ти ќе закасниш со вестите аудиција, остави ми мене ти тоа. Идам, не се кире. Ќе одбери ме некој. Лека ноќ, драги гледачи пред малите екрани по 110 пат. Во оваа пета сезона поред повторно ве носиме чекор за ците. А со петата сезона на вашите омилени вести започна и сезоната на калинки. Калинките се овоше кое тешко се јаде, а богами и тешко се чисти. Но дали сте знаеле дека можете да ги цедите и да направите сок полн со витамини? Но да не го тупам премногу, останете со нас, еве што ќе гледаме. Со оглед на убавото време, покрај петата сезона на вчерашни и сезоната на калинките, во тека и сезоната на најразличните герила акции. Таква и герила акцијата на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Тој пријатно ги изненади минувачите на граничниот премин Делчево кон Бугарија, каде заедно со неговиот бугарски колега делеа флаери на возачите со слоганот "Остани чист, кажи не на корупцијата". Да една цигара, бе. Молим, цигара сегаш? Не, се шалам, даваме флаери против корупција. Не е убаво да се дава корупција на рака и мито, затоа си има еден шелтер у Струмица си има. Не. А што да правиш? Земи го, еде го, има таму еден шелтер у Струмица, не е убаво да се дава корупција во Македонија. Молим? Мислам во Северна Македонија, не е убаво. Така. Да. Оваа герила акција брзо се прошири на други места, па како што дознаваме од наши извори, меѓу првите кои се вклучиле била пратеничката Ременски, а вакви брошури раздавала и екс-обвинителката Катица Јанева, малку во шутка, малку во болница. Ни помалку ни повеќе, кон безпоштедената битка против корупцијата, се вклучи опозицијата со слични флаери против ова злодело и екс-премиерот Груевски на граничниот премин на Унгарија со Словачка. Среќна вест! Во Охрид поставена првата паметна клупа. Оваа клупа е прва од таков вид во државата. Се очекува оваа паметна клупа, учебната 2019-2020, да ја заврши со одличен успех и примерно поведение. А од општината се надеваат дека така ќе продолжи и во наредните години. Оттаму велат дека полагаат високи надежи во оваа паметна клупа, која можеби еден ден и ќе докторира, ако не стане и член на МАНУ, каде што преовладуваат дрвени клупи. И днината изгледа светло. Тимот на град Скопје ангажира смарт клупа која треба да му помогне на Шилегов помудро да раководи со градот. Според перформансите, смарт клупата може да замени тројца советници од Твитер, а единствена мана е што не може да дојде на митинг, затоа што сепак е паметна клупа. Од ВМРО велат дека ова отстапување од традициите е посебно во македонската политика, каде што досега за донесување одлуки воглавно беа консултирани гатачки.
А откако се закажани избори, Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН не спијат, туку со герила акции се обидуваат да привлечат се повеќе гласачи. Водени од примерот на нивниот председател Христијан Мицковски, кој за оние кои не знаат беше гушкан од албанци во Гостивар, младите од ВМРО ДПМН организираа Free Hugs акција на гушкање на албанци. Се вклучуваме директно од местото на настанот. Како тече акцијата? Така е, значи одлично тече акцијата, списоците се више поделени. Секој член од нашата партија е должен да гушне минимум 10 албанци. Нормално, ако доаѓа од место каде што нема албанци, може да гушне било кој од другите заедници, што значи само љубов луѓенца. А како опознавате кој е албанец? Така, значи идентификацијата се врши на начин што се бара лична карта или пасош од клиентите, а потоа се пристапува кон гушкање. Тоа е една мала процедура која што ние ја практикуваме. А доколку е мешан брак? Како? Мешан брак? Мешан брак. Кај да знаме како е тоа мешан? Од режија ми јавува дека имаме скршени вести или breaking news за гледачите од англо-трубачката диаспора. Пристигна ексклузивна вест, како што јавуваат нашите извори. Бојан Јовановски алијас Боки 13 е пренесен од притворното оделение во болница со големи болки во органите за расплод за законите. А ние одиме понатаму со следната вест, имено следува среќна вест. Поништен е тендерот за новите филтри на рек Битола. Оваа вест ги израдува само погребалните предпријатија во општина Битола, Новаци и Могила. Поништениот тендер ги вознемирва битолчани, но партите смирват. И сегашната власт и опозицијата по трет пат ветват нови филтри на рек, по трет пат гасификација и по трет пат поврзвање на градската мрежа со парното. Во оваа пролетна кампања на оние 3-4 битолчани кои преживеа, силно ќе му се понудат по трет пат нови филтри за рек, по трет пат гасификација на градо и по трет пат поврзвање на рек со градска мрежа за парно и седма најава за затворен базен. Неверојатно. Болничарите напуштија болницата, Буки е повторна во шутка, Катице е некаде помеѓу. Сепак ова не било плата. Да продолжиме. Како што изјави премиерот Заев, платата во плик не е кршење на законите. Ако мислеше на законите на физиката, во право е, но сепак тој ја појасни својата позиција во дополнителна изјава. Овде сите знаеме дека дел се дава пари во плико. Плата во плико, како ја викат. Не е честно. Тоа е кршење на закон. Што е кршење на закон? Па тоа што сега го кажувате, што ви го кажуваат бизнисмените. Апсолутно не е кршење на закон. Како што дообјасни премиерот Заев, иако ова технички е кршење на законите, но тие сепак прогледуваат низ прсти за да може да работи индустријата која произведува пликоа во овие тешки времиња кога никој веќе не пушта писма. Тој апелираше работодавците кои даваат плати во плико, да ја поделат платата во неколку пликоа, со што би ја помогнале оваа индустрија во криза и државата да има поголем БДП. Премиерот Заев изрази надеж дека ова ќе влијае на поголем број на вработување на лижачи. На пликоа. Чичко пушти летки. Како што заладува, така граѓаните почнуваат да се греат. А како што почнуваат да се греат, така ни текнува на загадениот воздух. А како ни текнува на загадениот воздух, така на надлежните им текнува да ни кажат дека само што не почнале да го чистат. На оваа тема од Агенцијата за чист воздух или Салфета Крстич Попмајбах. Се наоѓаме во Агенцијата за чист воздух, каде што како соговорник го имаме господинот Горан Еленовски, со кој што малку повеќе ќе поразговараме за зимата која што доаѓа, односно загадувањето на воздухот заедно со неа. Па господине Горан, кажете ми какви мерки превземате? Мерки? Какви мерки? Не знам, го сваќате ли вие моментот дека ќе имаме избори ние? Значи, го сваќате ли тоа? Каква врска има тоа со воздухот кој што го дишат граѓаните, господине? Ние што да правиме директорите? Он не ни закажа избори, он на нас ни закажа смртна казна. Добро, господине, а кажете ми кои се мерките? Мала криза и одма избори. Аби имам кредити за враќање. Децата на приватни факултети ми учат. Како да го вратам јас сето тоа?
А сега избори. Тоа е тоа, за повеќе среќа во идниот живот. Абе, еве, идам во црква секој ден, оставам зејтини и чорапи таму, се молам. Морам да се молам, што да правам? Оторот го направив како тезга на пазарче. Ама тоа е. Живот. Дојде живот. Само да си ги бркаш работите. Од режија ми пристигна уште една вест. Мала победа на нашата полиција или скратено МВР или по-подолго МВР СВР Скопје. На враќање кон шутка во комбето со Боки 13 застанале на бурек, а притвореникот не им избегал. А ние продолжуваме со вчерашни. По надминатиот спор со Грција и новиот спор со Франција, се чувствува големо разочарување меѓу граѓаните. Но приоритетот на премиерот Заев се чини дека е пријателството. Нашата редакција се приклучи на државната политика на подадена рака. Прости и ке те протера, рекле старите. Земја што ни има најмногу помогнато. Уште од Крушевската република се до малио битолски Монмартир. Ние си имаме пријател кој е наш најголем поддржувач во Европа. Република Франција. Ова вечер разговараме со почесниот конзул на братска Франција, Ангеле Лепенковски. Уште еднаш од името на нацијата да ви се извиниме што ни zonegвавте со препораката. Ама некои луѓе користат погрдни, вулгарни зборови како блокада, но јас не сум од тие луѓе. То за мене е шанса да заплиме појќе. Да, како не, видете, вистинските пријатели се секогаш искрени, искрено ви кажуваат како стојат работите, без мачкање очи, нели? И некако оние мердоини кои што само ве тапкаат по рамо, мислам, од такви пријатели скаја да е, улала, мислам. Господин Ангеле, ко зборвате како мет и сирење да течи. Ваква љубов помеѓу овие два народи не се памети веќе подолго. Планирате пак да не блокирате онегвате? Види господине Менди, за тоа прашање одговорот го имате само вие. Дали ќе може да ни кажете што значи француското не што ни го рекоа за вас? Ја знам само дека ваква побарувачка за француски круасани немало со години. Имам козметички салон и ми дајаат најубавите жени од цела Македонија. Увозник сум на француски клучеви. Имам страшна побарувачка на француска козметика. Имам легло на пудлици и можам да ти кажам дека последнава недела имам огромно побарување на француски пудлици. Ми прати инспекција од француска амбасада да видат да не правам некаков реекспорт со француски клучеви или да не ги шверцам. А шанте? Што и да беше тоа? Менде, абе што правиме со протоколот, бе? Абе сигурно од протоколот бе море прототип ни еден. Ова знаме на Бугарија е ова, што си го извадил тамо. Ова е на Франција. Ме разбираш? Ти знаеш ли сега јас колку писма треба за извинување да диктирам? Ама исти се тие. Што си исти, море? Гледај како си исти, ти далтонист да не си. Сега многу ме навреди со ова што рече. Никој во живот овака ме нема навредено. Многу ме навреди. Ам ти изгледа не знаеш што е далтонист. Не знам. И што да ги не знам. Не гледаш од пред работам, нема да се логирам овде. Други бе, кај се овде? Аман бе, сега се само некој... Се че виш на мајка ми ќе му јава. Ало, да? Шефозине, многу ме навреди. Шо ти, бе, Јас одам у цел ден прав. Дај, смири се. Ќе зем ги жомот на работа. Немој така, бе, смири се. Менде. Морам да читам вести, има некои вести. Ај, ќе се чуеме после. Од режија ми стигна ексклузивна вест.
Значи, Боки 13 е повторно во болница, поточно во гастрооделение, каде што оствари средба со Катица Јанева и се очекува двајцата да бидат вратени во шутка, со што ќе се заштеди на превоз. А ние продолжуваме со вчерашни. Драги гледачи, веќе ни јас не знам кој е во болница, а кој е во затвор. Единствено што знаеме дека ни Камчев, ни Мијалков не се во шутка, а Груевски никогаш и не бил. Во светот, создаден според потребите на возрастните, 6 малечи херои решаваат да се погрижат за децата. Од први ке тргне во градинка, само да не почне да се разболува. Арчи, за подобар имунитет. Ново од креаторите на Бикутан. Овој шизеленчук ќе јаде само со молење. Томи, за силни дечиња. Во продукција на Алкалоид. Денес има физичко, фудбал и тенис. Како ли ќе издржи? Лео, за активни дечиња. Веселата дружина Kids Wits. Од септември првача. Не знам дали е спремно. Оги, умно растеме заедно. Во аптеките близу вас. И така стигнавме до самиот почеток на оваа епизода на вчерашни новости. Сам сум во ноќва тивка и ги водам новостите вчерашни, па го сонам твојот шепот мил, ке рече водителот Ацо. Добро утро од мене со нотите на Крстевски, а вие останете чекор за ците. Абе, што направивме со аудиција, ништо нема, уште еден водител ми треби. Ај, може и другава недела нешто ќе се направи. Туку со државичево што правиме вака. Ништо нема тоа, само злоба едни на други, ќе видите што ќе ви направиме, све ќе онајме, ќе направиме. Како бе една македонска платформа да не се направи тоа, да се обединиме? Само во криминалон и во амнестијана се обединети јас. Што ќе биде тоа јас? Кој знае работа? Чекай, зумбуливе раснат, гербери е каснат, а твојот лик, чекай, да се запиши, че го заборавам. Зумбуливе, убаво ќе дојде тоа, знаеш што ти убаво ќе дојде тоа. Хит ќе стане тоа.